Членовите на Либерално-демократската партија едногласно го прифатиле договорот потпишан меѓу владите на Македонија и Грција, беше потенцирано на денешната пресконференција на општинскиот огранок на ЛДП. ЛДП смета дека со договорот е заштитен македонскиот национален идентитет, заштитени се македонскиот народ, македонскиот јазик, култура, македонското државјанство, македонската посебност, кодовите МК и МКД и најважно заштитено името на Република Македонија, кое сега се допрецизира со географска одредница. Најголема придобивка во овој договор е што се создаваат услови за реализирање на стратешки интереси на Република Македонија, а тоа е влезот во НАТО и ЕУ. Но од ЛДП сепак изразуваат загриженост за одредени делови од договорот, а особено, како што велат, недоволните граници кои ја врзуваат грчката страна да го почитува и усвои овој договор. Исто така укажуваме во периодот на имплементација, поради во општественост во одредени членови, македонските институции мора да водат посебно внимание за интересот на државата и да не дозволат поради различно толкување на некои одредби да се прифатат решенија спротивни на националните интереси. Членството на ЛДП потенцира дека клучно во овој процес е референдумското изјаснување на граѓаните, а резултатите од референдумот ќе бидат обврзувачки за нив.